Да, Лидија, вечерва почнува новата сезона во групната фаза од Лигата на шампионите, најлидното фудбалско надпреварување во светот. По тој повод, гостин во вестите во Канал 5 е Игор Митровски, поранешниот македонски фудбалски репрезентативец и актуелен тим менеджер на екипата на Шкендија. Митровски, добро вечер и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Имавте богата фудбалска кариера, одигравте три сезони во Лига на шампиони со екипата на Спартак Москва. Па еве, кажете ни го чувството, како е да се игра во ова елитно надпреварување? Најпрво, добро вечер. Навистина, чувството е прекрасно. Лигата на шампионите станува се поинтересна. Тоа беше одамна, дебитирав 2001 година со Спартак Москва против Динамо, против Байер Михен во Михен. И до ден денеска некако адреналинот кога гледам Лига шампиони се повеќе оди нагоре, затоа што Лигата на шампиони станува се поинтересна, има доста добри екипи. Се игра многу поофанзивно, тогаш се игра многу доста добро и навистина задоволство се гледа. Фудбалските клубови од регионот веќе го достигнаа тоа ниво да играат во Лигата на шампионите. Оваа сезона се Лудогорец и Марибор, претходно беше Динамо Загреб, претходно и Партизан. Каде се македонските клубови и каква треба да биде работата во македонскиот фудбал за еден ден и Македонија да има представник во групната фаза од Лигата на шампионите? Па добро, треба некогаш навистина да гледаме реално. Лудогорец, Марибор, Партизан или Динамо Загреб вложува многу во своите клубови. Навистина имаат моќни спонзори, се вложува многу во инфраструктура, се вложува многу во добри фудбалери и не е случајно што се денеска тука каде што се во групата на Лигата шампионите. Мислам дека македонските клубови се уште далеко, треба многу да се работи, треба многу да се гради во Македонија и полека, али во блиски недели мислам дека не може ни една македонска екипа да го издржи тој товар да се надпреварува во толку големо надпреварување. За крај, само на кратко, твојот фаворит оваа година во Лигата на шампионите, Реал Мадрид, ланија освои изненадувачки, Атлетико Мадрид играше во финалето. Кој според тебе е главен кандидат за освојување на оваа сезона и дали очекуваш изненадување како ланија Атлетико Мадрид? Па, за мен Атлетико Мадрид не е изненадување реално, затоа што играше навистина прекрасен фудбал, многу добар фудбал прошлава сезона. Има многу фаворити оваа година, тука и Челзи, Байер Михен, Барселона исто, Реал Атлетико. Тешко да се прогнозира затоа што навистина ќе одлучуваат нијанси на кога ќе дојде нокаут фазата. И мое мислење е дека кој ќе одигра добро на домашен терен и ќе одигра добро на гостински, ќе се пласира понатака, но мислам дека најголеми шанси има Байер Михен. Витерски, ти благодарам. Благодарам. Значи, Лигата на шампиони започнува вечерва 20 часот и 45 минути, ќе трае до мај, ќе видиме кој ќе биде новиот европски шампион или евентуално тоа ќе биде повторно Реал Мадрид кој ќе одврни круната.